Новата одлука за тарифата на водата во Штип повторно тема на пресконференција на Обштинската организација на СДСМ Штип. Оттаму велат дека Штипјани водата ќе плаќаат по цена повисока за 3 динари. Според нив, ова представува вистински удар по џебот на граѓаните и негрижа за стандардот на Штипјани. Станува збор за покачување на цената на водата за пиење што Штипјани ќе ја користат во периодот од 2024 до 2026 година. Па така, според новата тарифа, за 1 метар кубен вода за пиење, Штипјани ќе плаќаат приближно 40 денари, што е за 3 денари поскапа цена во однос на минатата година, или за 30% поскапа цена во однос на периодот кога Социјалдемократскиот сојуз беше локална власт. За 2025 и 2026 година е предвидено и за зголемување на цената за приближно 1 денар. Јавното предпријатие Истар Штип под раководство на ВМРО-ДПМНЕ во изминатиот период ја зголеми и цената на услугите за собирање на смет за неверојатни 110%. СДСМ очејно преку прес ги манипулира граѓаните. Тарифата со која се утврдува цената на водата ја носи регулатор на Комисија за енергетика, стои во одговорот од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН Штип. Безидејноста и стравот од фактот дека за неполни 76 дена од денес, СДС ќе ги изгуби привилегиите поради неспособност и коруптивно владење во изминатите 7 години, го наведува СДС, очајно преку прес да ги манипулира граѓаните. Имено решение за регулирана тарифа со која се утврдува цената на водата во општина Штип и се задолжува јавното предпријатие ИСАР да го спроведе, донесе регулаторна комисија за енергетика, која впрочем е предводена од кадар на СДС на централно ниво. Со лаги манипулации дојдовте на власт, така владеевте на штета на граѓаните. Со лаги манипулации ќе заминете во политичка пензија, стои во писменото соопштение од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ Штип.